денес во вестите на Имнет телевизија ќе гледате. Во Штипската градинка Вера Циривири трена нема да има плата за штрајкувачите. Јорданов апелира директорите да не бидат партиски послушници. Директорката Атанасова со став дека тоа се само шпекулации. За прв пат ќе се асфалтира улицата во Штипската населба Света Недела. Средствата се обезбедени од буџетот на општината. Градежните активности продолжуваат и на други локации. Верниците денеска го празнуваат празникот Свети Ѓорги. Ги посетуваат манастирите и црквите и се молат за здравје и среќа. Чичко Диме во Штип пак за празникот нуди лежавчиња и сусамки со цена достапна за секого. Бесплатни гинеколошки прегледи во Делчево. Започна со работа мобилната амбуланта во која се нудат и бесплатни ПАП тестови за жените од Делчево. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете!